Време за дебата и за нов контакт на исто така не помалку актуелна тема. Духовите се вознемирија, особено во Скопје и особено меѓу младите родители. Ме предупредуваат дека бабите и дедовците не се вознемират и ние наводно сме се вакцинирале, што е точно во строј на времето, а сега одеднаш се појавија нервозни реакции и стравување дека можното ширење на епидемијата на морбили ги реактивира сомневањата дека се можни штетни последици од вакцинацијата. Мои вечерашни и ваши гости се министерот Филипче и професор Грозданова, и веднаш нив на почеток ги прашувам зошто стравување од вакцината за морбили. Заради тоа што, како што читам по статусите и твитовите, германците и австриците да ни ја донесат и да ни ја увезат, што значи сомневање во квалитетот. Вие рековте сте супер квалитетни вакцините, но зошто има се уште резервираност? Антивакциналните кампањи почнаа пред отприлика 10 години, кога се публикуваше еден труд во кој беше направена релација помеѓу вакцината за мали сипаници и аутизмот. После тоа се направија многу испитувања, анализи како се дошло до тие наводи во трудот и испадна дека се тоа лажни наводи. Трудот се повлече од публикација, меѓутоа бејата веќе беше направена и лавината тргна. Врз основа на тие информации презентирани таму, почнаа силните антивакцинални кампањи кои што пред се темелат на тоа што оваа вакцина се поврзува со болест аутизам. Многу студии се направија после тоа. Излегува многу различни анализи. Знаете, медицината е многу сериозна наука. Да нешто се докаже во медицината треба многу специфични, долготрајни, многу детални студии, тоа се рандомизирани студии, тоа се строго контролирани студии и сите тие студии кои што се направи во целиот овој изминат период докажа и покажа дека нема апсолутно никаква поврзаност помеѓу аутизмот и оваа вакцина. За жал се уште траат антивакциналните кампањи, за жал се многу силно изразени кај нас, исто така и во регионот, но и во многу европски земји. Постојат европски развиени земји кои што сега во овој момент заради токму тие кампањи и заради појава на морбили исто како кај нас, ја менуваат и својата легислатива. Тоа сега се случува во Италија, се случува во Франција, се случува во Финска и се случува во Романија. Не сакаме и не смееме да дозволиме. Имаме сериозна и голема одговорност да направиме се што треба, да не ни се вратат болестите кои што се искоренети, кои што може да се превенираат со вакцина, заради тоа што ние тоа им го должиме на децата. Професор Грозданова, ако велиме дека ни треба просветителство, културолошко, медицинско образование, кој феномен е во Скопје и во урбаните средини да има најголем број на невакцинирани деца? Така, бројките покажуваат дека опфатот конкретно со ММР вакцината е најнисок во Карпуш, во центар и во аеродром. Во трите најурбани градски средини во Скопје. За разлика од тоа, пред 5 години не имавме проблем во руралните средини, каде што беа недостапни вакцините или вакцинацијата беше посложена. Социјалните промени, едукацијата на родителите од непроверени информации, многу достапни преку социјалните мрежи, несоодветни информации кои што се многу лесно за споделување, доведоа до тоа дека родителите влегоа во една заблуда на кого да веруваат. Мора да повлечеме некоја одговорност ние како здравствени работници, бидејќи добар временски период бевме многу молчеливи или не говоревме толку гласно како што говореа антивакциналните кампањи, и ова што го гледаме сега е всушност резултат од повеќе вакви фактори. Можеше да се предпостави. Ние го следиме трендот последните 5 години, изразено последните 3 години постои тренд на нагло опаѓање на вакцинацијата со ММР, со оваа вакцина, значи за морбилите, која што морам да кажам е најизразена до 3-та година. Веќе над 4-та година родителите почнуваат да вакцинираат.
тоа е таа асоциација која што се случи, значи дури и научната шпекулација која што излезе продре длабоко. Чекај, таа беше продуцирана во Македонија или Не, тоа е во UK, во Англија беше, да. Тој научник ја изгубили лиценцата, се покренаа лавини на студии, бидејќи беше публикувано во еден реномиран часопис, медицински часопис, тоа е Lancet, и од тогаш веќе се за острија и критериумите што значи една таква студија да излезе. Десетици, како што спомена и министерот, студии после тоа всушност упатува дека не постои никаква асоцираност помеѓу вакцинацијата и аутизмот. Само еден податок. Вакцинираме веќе повеќе од 5-6 децени со оваа вакцина. Самата по себе ја покажа својата ефикасност, а стапката на аутизам што расте во последните децении, која што неминовно е присутна, најверојатно се должи на некои други промени. Социјални, општествени промени кои што не се должат на вакцинацијата, затоа што сите тие претходни генерации биле вакцинирани со оваа вакцина и таа стапка на аутизам ни далеку не била оваа која што гледаме сега. Колку ќе трае овој процес на вакцинација, зашто престои период на ревакцинација? И прашањето е, можеме да ги контролираме децата кои одат во градинка. Има веќе реакции дека овие што одат во приватни градинки не се под стрес тест, донеси го здравствениот картон и така натаму. Како ќе направиме ред и поредок во тоа? Ова е акција со која што ние сакаме да иницираме на вистина еден голем процент од родителите да сватат дека мора да ја завршат вакцинацијата за своето дете, заради тоа што тоа е заштита на нивното здравје. Со овој повик, еве веќе денеска се вакцинира 500 деца во Скопје, што сметам дека е одлична бројка и искрено се надевам дека истиот тренд ќе продолжи и следните денови. Како што спомнавме претходно, во следните 2 недели трае периодот на инкубација. Последниот пациент кој што се прими во болница е на 28 декември. Тие деца кои што се примени во болница, 6 и 2 дополнително диагностицирани и потврдени у текот на денешниот ден, шетале по повеќе амбуланти, зашто имаме точни податоци во повеќе општини, што значи дека е можно да биле у контакт со други деца во амбулантите. Исто така ги посетували градинките. Значи можно е да се јават други случаи. Затоа е овој апел да се вакцинираат што повеќе деца, заради тоа што со тоа ризикот од тоа да се јават нови заболени сериозно ќе опадне. Ќе бидеме апсолутно будни и внимателни, ќе ја следиме ситуацијата. Секој нов случај, макар и најмалку сомнителен, детално се испитува, се прават и серолошки анализи во лабораторијата на Институтот за јавно здравје и се додека не помине доволно долг период, да помине и периодот на инкубација и при тоа да нема нови случаи. Јас искрено се надевам дека нема да има, исто како што искрено се надевам дека не дај Боже ќе се случи некоја компликација, па некој од овие деца лошо ќе заврши, тогаш ние ќе прогласиме дека оваа мерка повеќе нема да важи. Но ќе започнеме друга кампања. Дали е таа обврзителна? Еве, уште да прашам, кај градинките и кај оние деца што остануваат дома со бабите и дедоците, како нив ќе ги извлечеме со родителите да ја примат вакцината? Која кампања ќе ги убеди или антикампања, како сакате, дека аутизмот не е последица на вакцината? Мора да сватат дека ризикот кој што се превзема да не се вакцинираат децата во ситуација кога има веќе заболени деца во градинките, таму каде што тие деца не вакцинирани одат и се пуштаат, е навистина голем ризик кој што се превзема. Па компликациите од морбилите кои што може да се смртоносни, тоа се пневмонија, тоа се менингит и енцефалиција, сериозни болести. Искрено се надевам дека родителите ќе сватат и ќе прифатат дека вакцините ниту се ризични, ниту се со сомнително потекло и квалитет. Тие се навистина квалитетни од европски производители со сите можни сертификати соодветно транспортирани до земјата и ќе одговорат на овој наш повик и апел и ќе ги вакцинираат своите деца. Оваа мерка која што сега ја препорачуваме, додека трае овој процес во моментов, односно додека е процесот на епидемија прогласен, е согласно законот за заштита на населението од заразни болести. И доколку некој не се придржува кон тоа, може да има и кривична одговорност. Кога тоа ќе помине, ние планираме сериозна измена на законите. Лично ќе инсистирам во градинка и во училишта да не се примаат деца кои што нема да бидат вакцинирани. Професор, како се пренесува вирусот?
се шири брзо и како се шири? Апсолутно. Капковно, односно трансмисијата е една од најзаразните заболувања се морбилите. Во однос на претходните коментари, денеска Комитетот за имунизација излезе со своји препораки, а тоа е првенствено транспарентно ќе ги објавиме производителите и оние дистрибутери на вакцини кои што се наоѓаат на вакцините на територија на Република Македонија, со доволно информации како се регистрираат, во однос на ова што го спомена министерот, сертификатите и безбедноста, државата стои зад квалитетот и безбедноста, меѓутоа можеби тие информации сега ќе ги направиме на таков начин достапни да бидат првенствено достапни до родителите. Дел од оние двојби што ги гледаме, дел од оние дилеми што ги имаат родителите се токму тоа. Кои се вакцините, на кој начин ги донесувате? Веднаш да кажам, ниту една од овие вакцини не била ниту пакистанска, ниту индиска донесена по однос на она што го читаме по социјалните мрежи. Се апсолутно, ако нешто е контролирано во целата фармацевска индустрија, тоа е производството на вакцини. Тука не се прават компромиси, се даваат на светско ниво на милиони деца на тековна основа. Во однос на морбилите, вакцината конкретно, онаа вакцина која што се користи во Република Македонија се користи во пола западна Европа. Немаме двојба околу квалитетот на таа вакцина. Комитетот ќе даде една препорака и еден пакет на информации до здравствените работници. Што се оние информации, конкретно што прашавте за разеноста? Дали дете што било во контакт со суспектно дете кое што има морбили треба да се вакцинира? Да, треба да се вакцинира. Сега е период на варичела. Добар дел од децата ги имаат варичелите во градинките. Дали дете после прележана варичела треба да се вакцинира? Точно во одреден временски период после прележана варичела, 2 до 3 недели детето може да се вакцинира од морбили. Значи сакаме да ги увериме и родителите и малце погласно да говориме, како што споменав, како здравствени работници, тоа е нашата обврска. Здравјето и безбедноста и квалитетот на животот на децата е апсолутно приоритет на овие здравствени политики. Ова МПР, морбили, паротит и рубеола. Таа вакцина, сето тоа го опфаќа и така можеме да бидеме... Ова што го говориме сега е само за морбилите, а оваа вакцина се прима како тривалентно, односно трикомпонентна вакцина, каде што ги имате трите вируси. Таа кога? Од морбили, таа е таја. Всушност, порано се користела само за морбили, а сега делот за морбили е во оваа трикомпонентна вакцина, значи заедно со вакцинацијата за морбили ја даваме и вакцината, односно заштитата од паротит и од рубеола. Нема баш никаква спона меѓу вакцинацијата и аутизмот? Сега ќе ви кажам што всушност се случува. Како што велевме дека е, што е многу индикативно, шпекулативна научно истражување, дали и се крие евентуалната врска меѓу вакцината и аутизмот? Оваа вакцина се дава на 12 месеци, значи на година дена, по препорака на календарот, и тој календар е повеќе или помалку на светско ниво во таа возраст. Тоа во стручната јавност се нарекува така наречена здравствена коинциденција. Во тој период, всушност, ке детето се гледаат сите оние промени кои што евентуално се случуваат. Дали нормално се развива со правилна динамика, моториката, проодувањето, прозборувањето, сите оние социјални веќе комуникации кои што детето треба да ги има, и точно во тој период се дава оваа вакцина. Поврзаноста дека првите веќе симптоми на појавата на аутизмот токму тогаш се случуваат, во дел од родителите го наоѓаат одговорот дека ете, вакцината е што ја примиле била таа која што направила тригер, односно го произвекувала. Не постои научна студија, нема да најдете педијатар кој што ќе може да ви го објасни тоа, иако апсолутно сочувствувам со сите родители кои што поминуваат низ таа непријатна состојба кога се детектираат тие синдроми, но вакцинацијата сигурно апсолутно не е причина за појава на аутизмот. До 13 месеци. Што правиме со овие што не се вакцинирани? Тие ли треба да ги вакцинираме сега? Апсолутно, нив ги вакцинираме, го зголемивме дури опфатот. До која возраст? До 10 години, 12 години? Не. Едната доза, всушност, она што треба да се прими на 1 година, родителите најчесто ја одложуваат на 2 до 3 години. Додека детето, ете така да кажеме, да бидеме да пркне, да биде самостојно, да видиме дека говори, проодело, прозборело и слично, иако морам да кажам, тоа се научно апсолутно неиздржани
работи. Значи, таа здравствена коинциденција со примањето на X состојби, дополнително постојат веќе некои научни студии за кои што се вели дека генетската предиспозиција на аутизмот е она тригерот дали ќе биде инфекцијата. Некоја друга состојба е сосема нешто друго, но аутизмот да го имавме комплетно разјаснето, најверојатно ќе го знаевме и комплетниот механизам. Вакцините сигурно не се. Имаше неколку студии во Соединетите Американски држави каде што се споредува деца вакцинирани со аутизам и деца не вакцинирани со аутизам. Не можете да направите никаква емпириска или епидемиолошка поврзаност помеѓу случаите. Беше обвинуван тимеросалот, односно живата која што има во дел од вакцините. Ајде народски кажа на живата, тоа не е ни близко до жива. Направија студија, ја ги повлекоа вакцините со тимеросал. Стапката на аутизам не само што не се намали, туку се зголеми. Значи, огромен број на податоци веќе говорат заради тоа што ова што се случува на нашата територија, Соединетите Американски држави го поминаа 80-90 години. И тој процес со одбивање на вакцинацијата сега вака ние малце каскаме во тој сегмент па дојде наваму, иако во регионот тоа се случува. Кој е цензусот да прогласиме епидемија? Или, сега малку политика да ја заштитам професоркава. Допира до вас гласовите дека пак имаме некој квантум на вакцини непотрошени, некој бизнис треба да се сврти и сега треба да вакцинираме, иако, условно кажам, за 100 вредили да се прогласува епидемија и да се создаваат нервози кај родителите. Среќа што имаме вакцини, добро е што ги имаме тие вакцини, па можеме да вакцинираме. Замислете да имаме уште повеќе случаи, па тек тогаш да се прогласуваше епидемија, кај тогаш ќе не беше крајот. Ќе повторам, искрено се надевам дека тука ќе запре. Тогаш ќе баравме оставка од вас веднаш. Овој работата. Така да сето тоа е во рамките на пропишаните критериуми и норми. Се прогласува епидемија тогаш кога има неочекувано голем број на случаи од одредена болест на дадена територија. Во град Скопје, кога очекуваме исклучително висок опфат со вакцинација, да се јави морбили 5 случаи во една општина, па уште 7 во друга, па уште 4-5 суспектни, е бројка која што кај нас го запали алармот. Сметаме дека тука треба да се интервенира, да алармираме заради тоа што имаме увид во точната голема огромна бројка на невакцинирани деца. Професор, ќе затворивте една, мислам, урадишана една градинка. Имате сознание за нови затварања ако не се исполни доколку ги сигурноста? исполнат овие барања, значи епидемиолошки показатели кои што ви упатуваат на висок ризик од ширење и трансмисија, целта всушност на овие мерки е да ги заштитиме децата. Со оваа превентивна мерка, значи вонредни прогласување на епидемија, ние ги заштитуваме невакцинираните деца. И од тука можеби се непопулистички методите, меѓутоа методите се апсолутно медицински оправдани како такви. Дополнително за вакцините, за оние што не знаат, количините на вакцините секогаш се точно предвидени и со точна динамика се трошат. Немаме непотрошени вакцини, далеко од тоа. Добро е што имаме, тоа значи дека здравствените политики обезбедиле одреден број на вакцини, а дополнително во целата фармацевска индустрија па вакцините се оние кои што најмалку заработуваат. И тоа треба да знаат гледачите. Почитувани гледачи, од овој момент ваши се министерот Филипче и професорката Грозданова. Мене толку ме брифира, јас за една комплексна материја како што е медицината и оваа сензитивна област, нешто прочитав, нешто ме брифира, сега ве препуштам на сите што сакаат да прашаат, на сите што се пателци или на сите што се сомневаат, а ние по природа сме сомничеви. Повелете, па телефоните се ваши, одговорите ќе ги добиете изворно. Режија, ако тој телефон е вклучен и ако имаме веќе гледачи, еве прв сигнал за диалогот, како што јас тоа го велам, меѓу моите гости, нашите гости и вас, нашите гледачи, клиенти или како сакате. Добро вечер за првиот гледач. Добро вечер. Повелете. После половина час ве добивам и да ве поздравам вас и гостите. И би поставил две битни прашања за овој македонски народ, да искористам приликава што министерот за здравство е директно во емисија. Првото прашање ми е за мој термин што пациентите чекаат со месеци, што да не се оваа влада 2 години е на власт, да не направи напори
Доставно 2-3 дена максимум да се чека за да се дојде до специјалистички преглед. Или доктори да се зголемат докторскиот кадар, или да се работи во 3 смени, или било кој друг начин да се одбере, или тој мој термин да се тргне воопшто да се биде постаро. Второ? Во врска со вакцините е прашањето сега, тоа е главната тема. Јас би ги прашал гостите да објаснат и да има повеќе кампањи што се разликуваат сегашниве вакцини од тоа ние кога бевме деца пред 30, 40, 50 години. Добро. Значи во сликата, во составот, потоа би прашал дали они гарантираат со кривична одговорност докторите и сите таму надлежни, доколку дојде до таа болест, викаат, како ја рекла преска... Аутизам. Аутизам, да. Дали ќе има кривична одговорност докторите? И најважното прашање е зошто да не дадат сите медицински лица, министерот да даде наредба, а вие новинарите тоа да го пренесете, од медицинските лица задолжително да биде вакцинирањето на нивните деца. Значи од тука да се тргне, а те гледачите да го видат тоа и така ќе стекнат доверба. Добро, ви благодарам многу, а бидејќи го не го подготвив министерот за овој контакт и мислам дека лежерно влегува во комуникација со вас. Јас сега ќе му дадам неколку листови ако сакате да забележите прашања, зашто следниот гледач веројатно ќе има пак серија на Еви и Пенкало, видите како сум ја добар домакин. Добро вечер за следниот гледач. Добро вечер. Добро, ако нема да одговориме или оној момент кој ќе добиеме ќе го вклучиме. Добро вечер. Добро вечер, повелете. Вака сега. Ајде. Се работи за деца преземено родени со проблеми во развојот. Ве слушаме. Се работи за деца со заостанат развој, преземено родени деца, кои имаме добиено препорака да не се вакцинираат. Добро. Што се десува сега со тие деца? Добро, благодарам. Дали имате уште нешто или не? Да, имаме уште нешто. Ајде, повелете. Што се дешава со вакцините? Значи на тендер вакцините се зема најефтината понуда. Зашто би било, а зашто не би се водило сметка да биде најквалитетна вакцина за децата? Добро, благодарам многу. Еве уште еден гледач, па после сетот на одговори. Добро вечер. Режија? Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Едно единствено прашање. Веќе заразените деца, дали се вакцинирани или не и која е процентолната на вакцинираните и не вакцинирани? Дали се тие вакцинирани заразените? Да. Добро. Еве тоа е вака прилично контроверзно, ама добро и благодарам. Следниот гледач нека биде трпелив едно 5 минути ги одговориме. Мој термин ќе го оставиме за другиот дискус сега на морбилите. Кривична одговорност. Ке носат родителите кои нема да го вакцинираат детето. Согласно важечкиот правилник за имунизација, кога не постои епидемија, родителите се обврзани да ги вакцинираат своите деца и таа потврда да донесат при уписот во градинка. Доколку се утврди дека тоа не го направиле, се плаќа одредена сума на пари, динарска противвредност, цената е некаде помеѓу 300 и 600 евра. Меѓутоа, кога има прогласена епидемија, тогаш постои можност и за кривична одговорност, доколку не се придржуваат до препораките кои што ги даваме, а се однесува на тоа да се загрозува јавното, односно општото здравје. Во принцип да не ги плашиме многу народот со парични казни, ама сега да се концентрираме, да ја мобилизираме масата на родители да се вакцинираат децата. Мора да се фокусираме на ризикот. Значи мора луѓето да сватат дека ова навистина ситуација во која што може многу лесно да ескалира. Може да се јават исклучително голем број заболени и после работа Каква да е прогресијата и за колку денови тоа може да се случи? Како што рековме,
следниот период од 2 недели, кога завршува инкубацијата на последните деца кои што се примени на инфективната клиника, ќе биде знак дека нема нови заболени, зашто јас искрено се надевам дека така ќе биде, и после тоа ќе планираме да се прекине прогласувањето на епидемијата. Но ќе продолжиме со поинаков тип на кампања, подигање на свеста кај јавноста за сето ова што го зборуваме. Бенефитот од вакцинирањето, тоа дека не се штетни, каква заштита нудат кај децата, на крај на криштата тоа е одговорност кон општеството. Тоа имате уште време, зашто прашање сите ќе се вртат, професоре. Професорке, децата предвремени со оштетен развој или со деликатен развој, дали да се вакцинираат? Точно. Одредена категорија на деца, не само предвремени, туку и со одредени здравствени состојби, влегуваат во категоријата кои што се контраиндицирани да примат вакцина. Меѓутоа, тоа го установува посебна комисија на клиниката за педијатрија, каде што педијатрите, односно педијатрите специјалисти имунолози, точно кажуваат во која здравствена состојба дадени деца нема да примат одредена вакцина, иако морам да споменам ке добар дел од децата кои што се предвремено родени, понатаму дури е и препорачливо токму со созревањето на имуниот одговор да се примат сите редовни вакцини. За двајцата, зошто сомневањето дека тендерот е за најевтините вакцини? Што е по дефолт, она што ние велиме како реакција, нека ги донесат германските или француските или било кој, а не овие увезе, не знам од кај ги увезуват. Конкретно оваа вакцина за ММР е белгиска вакцина на реномираниот производител Glaxo. Недовербата у здравствениот систем има историја кај нас. Се направија од страна на претходната власт такви некои измени, дозволи за така наречен паралелен увоз на сомнителни лекови, никогаш вакцини, кои што нормално дека ја подриват довербата у целокупниот здравствен систем. И од тука се влечат корените. И сето ова не е воопшто неочекувано. Ова е очекувано. И сега ние има обврска и задача. Прво да ги смениме законските регулативи, што веќе го направивме. Значи да се внесуваат лекови, не вакцини, ке повторам, заради тоа што се вакцините цело време од реномирани европски производители. И да го точно канализираме нашиот пат, да тоа биде согласно сите критериуми, норми и стандарди во земјите во Европска унија, и така ние веќе од средината на годината почнавме кога ги сменивме законите за увоз на лекови во нашата земја. Меѓутоа има некои работи кои што се одвиваат согласно сите закони важечки, а тоа се законите за јавни набавки. Тие закони велат дека важи најниската цена. Се согласувам дека во медицината никогаш не треба да е цената единствен критериум. Меѓутоа, сите вакцини кои што се произведуваат во европските земји, кои што таму се користат и кои што ги користиме ние, ќе повторам, како со години наназад, така и сега, така и за следната 2-годишна набавка, што е редовна набавка, а тоа е обврска на Министерството за здравство да обезбеди соодветна количина на вакцини за 2 години за целата територија на нашата земја, е согласно важечките процеси. Нема сомнителни производители, нема сомнителни производи. Ке повторам, вакцините се од реномирани белгиски и француски производители. Дополнително само да објаснам, не е само цената. Исклучиво, кај категоријата вакцини влегуваат во предвид уште 4 други дополнителни механизми. Да е регистрирана во земјата од Европска унија која што е производител. Да во таа земја производител таа вакцина се користи. Да бидат обезбедени двата сертификати, сертификатот за контрола на квалитетот од производителот и од национална, односно интернационална контролна лабораторија. Тоа се најригорозните критериуми за било која категорија на лекови. Колку сега има стокирано вакцини за да се спречи прво овој бран, а второ да продолжи мобилизацијата на вакцинирањето? Минатата недела точно го пресметавме количината, 16.450 од оваа вакцина која што е потребна сега за вонредната вакцинација. Тоа значи и за Скопје и за цела Македонија? За цела Република Македонија. Добро. Поштовани гледачи, министерот Филипче и професор Грозданова и натаму се ви стојат на располагање. Остварен е првиот телевизиски диалог. Се надевам дека имате што да прашате. Помогнете ми, зашто се работи за деликатна
деликатен сет на прашања, многу поискуствено можете да ги доживеете и да ги пласирате во јавноста. Ќе ни дозволите ли да одговориме поведете. здравствените работници и вакцинација? Да, имате право. Тоа е битно прашање. Да. Јас сум мајка на 2 малолетни деца. И Моите деца не сте ги се вакцинирани. вакцинирани во здравствениот дом во центар, во Железничар, со редовниот календар на вакцини од редовните набавки во Република Македонија. Сите мои блиски, кои што можам како совет, кога ќе ме прашаат, го кажувам само тоа. Ние сите, пред што сме професионалци, онемо каде што работиме, сме мајки, баби, тетки, и секако дека го сакаме најдоброто за нашите деца. Но со примерот личен покажуваме и она дека кое што професионално се залагаме. Добро, добро вечер. Ало, Да, повелете. добро вечер. Конечно, Поздрав до мајка. вашите гости. Да, повелете. Поздрав до вашите гости. Имам едно прашање. Мајка сум на 2 малолетни деца, 11,5 и 6,5 години, редовно вакцинирани. Прашањето ми е, малото дете има 6,5 години, требаше сега да се вакцинира, меѓутоа нешто беше разболен и не можеше да се вакцинира во прво оделение на редовниот систематски преглед. Дали треба да брзаме за ревакцинацијата сега во овој период или може да почекаме? Дали има проблем? Добро. Имате уште нешто? Не, тоа е. Благодарам. Еве директен одговор, професор. Веднаш да го однесете на вакцинација. Не имате потреба да одложувате во овој период, посебно кога имаме епидемија, нема потреба да одложувате вакцинација. Кратко прашање, уште пократок и дециден одговор. Добро вечер за следниот. Здраво. Здраво. Добро вечер, вака. Јас сум мајка на 2 малолетни деца. Конечно мајките се јавуваат. Да, повелете. Добро вечер. Јас сум мајка на 2 малолетни деца и едното ми е вакцинирано тамо до втора ревакцинација, другото не ми е вакцинирано. Едното има 5, другото има 2. Дали сега зутре да ми ги примат во градинка, треба да ги однесам децата, да ги извакцинираат со сите вакцини што ги имаат пропуштено, за може да ги примат или доволно е само ММР вакцината да ја примат? Приоритетна е ММР вакцината, дадовме препораки, а потоа да го проследите календарот на имунизација. Приоритет е вакцинацијата со ММР. Аха, добро. Уште нешто? Уште нешто, да. Планирате да го смените законот дека нема да ги примате децата во школа и во градинка, се надевам утре за утре, валја, пошто вие така си ги менувате законите, нели, од денес за утре, да го смените законот и планирате нацијата посебно да остане необразована како што беше до скоро? Фала ви многу пријатно. Тоа баш и не ми е јасно нацијата со необразованата, ама ми е многу индикативно што во Скопје покрај такво високо образование и концентрација на современи родители најмал е бројот на вакцинираните. Ја не знам како ја разбравте критиката, а критика е очигледна. Имаме меѓусекторска група, представници на Министерството за здравство, експерти од област, понатоа Министерството за образование и труд и социјална политика, кои што ги разгледуваме сега важечките закони. Кажавме, спомнавме и претходно, еве ќе повторам дека наш став ќе биде да имунизацијата биде задолжителна и без вакцинирање децата не се примаат ниту во градинка, ниту во училиште. Зашто е тоа така? Заради тоа што сметаме дека тоа е единствено, долгорочно и вистинско решение. Заради тоа што во многу земји во светот каде што ги имале сите овие исти или слични проблеми кај нас, така го решиле проблемот. На последниот состанок иницииран од Светската здравствена организација пред неколку месеци во Подгорица, на кој што главна тема беше имунизацијата, на кој состанок се разговараше за истите овие проблеми, опфатот со вакцинација, типот на вакцините кои што ги користим у смисла на календар за овие вакцинација, се спомна и овие проблеми. Истите проблеми ги имаат земјите во регионот, ги имаат развиените земји, ги има Израел. Израел го решил проблемот со тоа што станала вакцинацијата задолжителна. И од тогаш они немаат проблем со појава на вакви заболувања. За двајцата зашто излеков една поента, освен докторите што треба да се вакцинираат, кој ќе одговара ако се случи реакција на вакцините? Или како што ние обично велиме сега стравот од аутизам, сега ги принудуваме, односно им велиме дека е тоа обврзително. Ќе одговара ли некој за 100%. Дали е тоа како би го третирале како нус појава, нели? Или ќе биде сериозна индикација за одговорност? 100% апсолутно безбеден лек не постои. Секој лек со себе носи примање, неговото примање носи одредени ризици ке одредени индивидуи.
Вклучително истото важи и за вакцините. Со тоа што морам да кажам, вакцините се даваат десетици години наназад, несаканите реакции се точно опишани и од производителот и педијатарот ги советува родителите во кој мерка треба да биде. Тоа се најчесто фебрилни состојби, температура, болка на местото на давање, малаксалост на детето, и тоа се она што е очекувано. Точно дека на одреден број на деца, значи илјадници деца, се јавува и одредено еден или два случаи каде што тие несакани реакции може да бидат посериозни. Но далеку од тоа дека може некој да ви гарантира за било кој лек и да се потпише дека тој лек примен во организмот нема да предизвика кај индивидуата никоја реакција. Тоа никаде не постои, од никого не може тоа да се бара. Благодарам. Дали уште некој има? Добро вечер. Да. Повелете. Добро вечер. Да. На телефон е мајка на 2 малолетни деца и би сакала да поставам прашање до професорката. Значи, таа кажа, напомена дека не постои доказ на поврзаност помеѓу аутизмот и ММР вакцината, но јас би сакала да ми одговори на едно непишано правило во било кој, не само во медицината, дека отсуство на доказ не е и доказ на отсуство. Значи, дали ме разбирате? Би сакала да ми одговори професорката дали нели тоа што немаме докази дека има поврзаност би било доказ на отсуство. Ви благодарам. Јас токму во тој контекст ги споменав повеќе студии што беа направени на пациенти, односно деца со аутизам, кои што се разгледувани дали тие деца со аутизам имаат претходно примена вакцина или не. Точно се утврдило дека не постои корелација помеѓу оние деца кај кои што оваа состојба се јавува, значи децата кои што развиле аутизам, и дали претходно примиле вакцина или не примиле. Имате состојби каде што близначења со идентичен развој, едното прима вакцина, другото не, и двете развиваат аутизам. Огромен број на студии после оваа студија која што навистина и научно направи проблем, всушност ја потврдија неповрзаноста помеѓу аутизмот и вакцинацијата. Добро. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Овде една баба. Иначе родител на 2 деца, големи. Прво, ме интересира на 2 прашања да ми одговорат и професорката и министерот. Особено министерот. Дали мисли дека 17 души оболени од морбили е доволно да некоја држава прогласи епидемија? Прво. Како второ, дали мисли дека ова што го прават сега со промена на законот, каде што ќе има санкции и казнување на родители што не сакаат да се ги вакцинираат децата, не е еден вид режим за кој, колку што знам, оваа влада се бореше против режим. Значи јас, например, моите деца се од се живо вакцинирани се и од 2 вида насипаници, па 2 вида ги прележа. Дали ме сваќате? Сакам да ме одговори, министерот, дали мисли дека ова е еден вид режим? Дека мора да има санкции, мора да се вакцинират. Јас колку што знам, многу европски држави имаат вакцинирање, меѓутоа по пат на слободен избор. Толку. Благодарам многу. Мислам дека ова е клучно прашање, треба да го одговорите. Точно е дека има европски земји во кои што вакцинирањето е мандаторно. И токму тие европски земји, ги спомнавме претходно, Италија, Франција, Финска и Романија, заради појава на многу поголеми и посериозни епидемии со смртни случаи, сега ги минуваат законите и ги прават такви да вакцинирањето е задолжително. Во однос на прашањето во врска со наметнувањето. Значи, прво беше прашање дали е тоа доволен број на случаи да се прогласи епидемија. Апсолутно да. Заради тоа што прво имаме епидемија во 2 земји, многу блиско до нас, една соседна земја, тоа е Србија, пак е повторно со смртни случаи, понатаму Романија, која што никако не може да смири епидемијата, која што трае веќе 2 години, и тоа беше апсолутно сигнал за нас дека ние треба да презееме нешто. И во однос на тоа што сакаме да направиме како законска измена. Сметам дека правото на детето да биде вакцинирано, а со тоа заштитено од болести, е многу побитно и поважно од волјата на родителот.
И второ, колективното право, јавното здравје е многу побитно да го штитиме отколку индивидуалното. Секој се одговара за своето сопствено здравје, но никој нема право да го загрозува општото, односно јавното здравје. Што ќе се случи сега ако имаме смртен случај, не да Боже, ако умре некој дете? Кој ќе одговара, вие покренувате прашањето за одговорност за аутизмот? Кој ќе одговара доколку заболи дете кое што не можело да се вакцинира од X причини или не е во возраст доволна за да се вакцинира и не да Боже умре? Кој тогаш ќе одговара? Значи ние имаме сериозна обврска пред нас, сериозна одговорност да ги превземеме овие чекори кои што веќе ги преземавме, да продолжиме во исто насока, а се со цел да го заштитиме јавното здравје. Ова е де факто доктринарен судир меѓу факултативно и обврзително вакцинирање. Сметам дека се додека се остави право да децата се запишуваат во јавни установи и притоа не се вакцинирани и притоа го загрозуваат здравјето на другите деца, ние проблемот нема да го решиме. И во таа насока се нашите размислувања. Тоа ќе значи со обврзително и приватните училишта, бидејќи и тамо деца учат и во приватните градинки. Сите школи и градинки. Имате ви уште нешто или да ги викам мајките, бидејќи мајките конечно се јавија. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Ме интересира само едно прашање, сакам да поставам. Кажете ми како сме сигурни дека негователките и учителките во градинка се вакцинирани од ММР вакцината? Уште нешто? И сакам да прашам, предно се министерот кажа дека за здравјето на нашите деца пред се сме одговорни ние родителите. Значи, правото на вакцинација е наше или на Министерството за здравје? Толку. Не, ја имаме на дополнување на после запирката. Правото на децата, здравјето е на родителите, но правото на здрави деца е и пред се на здравствениот систем и на лекарите. И тука не можете да бегаме од одговорност, особено од аспект ако од ставот на педијатрите за деликатни случаи и од нивното конзилијарно мислење зависи дали ќе се прими или нема да се прими. Учителите и воспитувачките. Професорки? Не го знаеме имунизацијскиот статус на негователките и на учителките во градинките, меѓутоа тие се тие генерации, исто како што мајката рече дека ги вакцинирала, односно бабата своите возрастни деца и мајката дека била, генерации наназад не стануваше збор, особено на територија на Република Македонија, за тоа дали децата ќе бидат вакцинирани или не. Овој тренд кој што го гледаме последните 7, изразено последните 3 години, јавува ваква сериозност. Порано, всушност, и дека немало можност да биде детето однесено во градинка, таа законска одредба не постои од сега. Тоа се десетици години назад. Овој сигнал е дел од оваа кошничка на обврзителност. Не можете да барате од родителите ако негователките бидат пренесувачи на вирус. Возрастните индивидуите како се многу со поголем имунитет и не се ризичната група во однос на која што е насочена вакцинација. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Ало, добро вечер. Вака, јас сум мајка на две деца. Едното ми е 5 години, другото 11 месеци. Детето од 5 години ми е вакцинирано со сите вакцини, а бебчето не ми е вакцинирано. Сега големиот не оди во градинка поради оваа прогласеност на епидемија, бидејќи малиот не може да се вакцинира, бебчето. Сега, кога поголемиот беше вакциниран со оваа вакцина, педијатарот, каде што ги примаше вакцината, рече 14 дена инкубација и можна појава на осип, температура и кашлица. Проследија 14 дена се појави температура, нормално кашлица, поминавме тоа нормално. Сега прашањето ми е како родителите со што току вакцинирано дете ќе одат со книжка и картонот во градинка кога следува 14 дена инкубација? Како ќе го изложат тоа дете во градинка? Не ли е носител на вирусот со вакцината? Вирусот со вакцината е сосем... Тоа ме интересира. Значи, јас сум со бебче дома 11 месеци, не го пуштам големиот, токму поради таа причина, не можам малиот да го вакцинирам. За да помине полесно, нели, со вакцината од таа болест. Толку, благодарам многу. Првенствено препораките во оваа епидемија беа да се намали возрастната граница, значи вакцинираме и бебиња од 6 месеци нагоре, така да слободно може да го вакцинирате вашето бебче. Дополнително,
педиатрите денеска се изјаснија и во овој пакет на информација од Комитетот за имунизација ќе проследат и пораки со цел да се види дека секое дете кое што е вакцинирано во тој период од 14 дена може би го носи, значи тоа е преку вакцината, има клиничката манифестација, но не врши трансмисија на вирусот. Клиничката манифестација после 14 дена од примање на вакцината е всушност она дека вакцината го стимулирала имунолошкиот одговор, но тоа дете, ако е денеска вакцинирано, веќе утре според препораките на педиатрите може да ја посетува градинката. Тоа беше денеска еден од заклучоците на комитетот. Добро што тоа го рековте, иначе мислам дека дел од мајките ќе му ги однесе на Филипче дома деца на чување со оглед на револтот, кај дел од родителите кои беа шокирани од тоа дека децата не им ги примаат без вакцинација. Добро вечер, следниот гледач. Добро вечер. Повелете. Вака малку да се вклучат и татковците во Да, апсолутно. Да, вака ме интересира. Од кај се набавуваат вакцините, дали има гаранција за истите и дали доколку ние повараме од некој лекар да биде подпишана изјава, ќе прифатат лекариве и би прифатиле казнена и материјална одговорност за истите негативни последици? Добро, индикативно и интересно. Филипче? Ќе ги строиме ли лекарите? Јас веќе одговорив на ова, ниту еден Ама лекар. одговоривте од аспект на лични ова. Меѓутоа, и меѓу вас има лекари кои имаат резерва. Така е точно и дел од ситуацијата во која што се наоѓаме се должи токму на тоа, дека изгубивме довербата и професионалниот однос и етичката одговорност и моралноста што требаше да ја носат здравствените работници. Не постои лекар што ќе се потпише дека било кој лек е 100% сигурен. Ама постои ли лекар кој ќе донесе сертификат дека е вакциниран? Дека е вакциниран лекарот. Да. Па, лекарот е вакциниран исто како ние што сме вакцинирани кога бил во својата дечја возраст, е вакциниран како сите други. Дополнително, дел од нашите активности ние не можеме и министерот и јас да работиме во лабораторија или во сала ако не сме од хепатит дополнително вакцинирани, одредени работни позиции налагаат да вие морате да морбили дополнително. И тоа е ситуација. Тие се други. Добро. Добро вечер. Добро вечер. Мајките пак. Поведете. Вака сега се јава мајка на детенце од 3 години, која нели нормално не е вакцинирана и не планирам да ја вакцинирам, затоа што почитувана професорке, вие не одговоривте ни на едно прашање конкретно на родителиве што ви го поставија. Значи ве праша како дете вакцинирано ќе му однесе картон во градинка, одма ќе продолжи нели во текот на неделава да оди во градинкава. Или како ќе седи дома, а родителиве ќе земаат одмори или не ја разбирам поентава, значи на вакцинирање и невакцинирање. А вие почитуван министере, како што сте добар доктор, хирург, да бидете и добар министер. Мислам да образложите стварно за вакцините, дали се од добро потекло, дали се сигурни за вакцинација, пошто стварно има двоумење меѓу родителите и меѓу постарава генерација и помладава. Конкретно јас имам во фамилијава братучет кој што во 80-тите не бил вакциниран, значи од морбили, затоа што имало некој проблем со вакцинава, некои индикации, па ги прележал морбилите многу лесно, а имало тогашна епидемија, точно во 80-тите години, и била забранета вакцината. Зошто толкава фама да се крева за нешто што може да биде толку едноставно и сложено ако институцијава и се работела како што треба. Значи, сакам посебно за докторкава да ги образложува прашањава кои што ги поставуваат. Немам конкретно прашање за да поставам јас, онака само се јавив во програма. Значи, ако ја се обидов да направам некаква новинарска есенција на вашата дилема, а тоа е дека не добивме од професорката одговор, сигурен? Одговор точно, значи како може, еве конкретно ќе ја вакцинирам утре јас мојава и како ќе ја однесам во градинка кога 14 дена е инкубацијава. Добро, жал ми е што не го чувте претходниот разговор, претходниот одговор, но мислам дека исто ќе биде повторено. Ќе го повторам, нема проблем. 14 дена велиме дека е периодот за инкубација на заболувањето. 14 дена оставаме од кога детето ќе дојде во контакт со инфекцијата,
до избивањето на клиничките симптоми. Но детето, ако денеска се вакцинира, може утре да продолжи да оди во градинка. И тоа нема да биде трансмисер на вирусот. Тоа се препораките денеска комитетот излезе со нив. Дополнително, неколку пати во текот на емисијата кажавме. Конкретно вакцината која што се користи во Република Македонија за ММР е од производител GlaxoSmithKline од Белгија. Се користи 2,5 години, 3 во Република Македонија и истата таа вакцина се користи во најголем дел од европските земји. Квалитетот и безбедноста е апсолутно потврден на сите вакцини што се користат во Република Македонија. Кој гарантира? Може јас да ве прашам нешто индикативно? Слободно. Да вземеме 3 или 10 или 100 вакцини, да се вакцинирате вие докторите и мајките и родителите, за да бидеме сигурни. На моите предавања ги ставам книжките од моите 2 деца. Да се видат лотовите, да се видат броевите, да се видат вакцините со кои што се вакцинирани. Мислам дека поголем доказ за тоа нема. Добро, еве ја можам да бидам задоволен на провокација да не одговорам. Добро вечер. Добро вечер. Трет пат добро вечер. Режија, сигнализирајте ми дали има гледач. Добро вечер. Ајде, мајки да заврши татковците, сега мислам дека се смени ред ние бабите и дедовците. Добро вечер. Ало? Да, повелете. Добро вечер, вака. Јас имам близнаци кои што се пред време родени. Едниот се развива нормално секако што треба, меѓутоа со другиот имам проблем и веројатно министерот да познаем со неговата состојба, тоа се вика хипертонија. Во моментот ми го водат така, се индикации за церебрална парализа. Дали препораката е да го вакцинирам тоа дете или не, и што е разликата од обичните вакцини што би ги добила во било кој диспансер или прочистени вакцини што ги викаат на имунологија на детска клиника? Доколку дозволите, во делот на прочистени вакцини, тоа е еден епитет што излезе многу несреќно, не постојат прочистени и непрочистени вакцини. Пред воведувањето на 5 и 6 валентните вакцини се користеа така наречени ацелуларни вакцини кои што се даваа за одредени ризични групи на деца и тие се даваа на клиниката за детски болести во педиатрија. Детето со церебрална парализа е апсолутно во категоријата, нормално според препорака на педијатарот кој што го води, во оваа категорија на деца која што треба да биде вакцинирана. Дали сте задоволни? Режија, молам, не го исклучувајте гледачот додека одговараат гостите, зашто е можно да има реакција. Добро вечер за следниот гледач. Ало, добро вечер. Добро вечер, повелете. Вака, значи се јавува баба и мајка, значи 2 прашања имам. Прво имам прашање за синот, 36 годишен е, не е вакциниран. Значи сака утре доди да се вакцинира. Меѓутоа има и ќеркичка што е прво одделение, што беше болна во септември во болница на хематологија лежеше и кога требаше во прво одделение сега да прими вакцината, докторите рекоа да се одложи. Меѓутоа детево беше болно сега за викендов. Значи дежурен педијатар не најдовме во Јане Сандански и сега не знаеме татково дали да се вакцинира утре, да не префати случајно детево што беше болно малечкава, бидејќи прваче не е вакцинирана затоа што болна беше. Значи и во текот на прво деление кога почна да ги вакцинираат и сега за викендов исто болна. Добро. Што да правиме? Еве, ќе ви одговорат, меѓутоа пред тоа ми дадовте можност за едно индикативно прашање. Зошто нема дежурни педијатри? Ако е прогласена на овој начин воорена состојба здравствена. Има генерално дефицит на педијатри у целата држава и ние со тоа како проблем еве се соочуваме цела оваа измината година и изнаоѓаме некакви решенија. Прво ротираат педијатрите за да ги обезбедат дежурствата како во педијатриската клиника, така и во детската болница во Козле. Се примија голем број на доктори на двете места и се распиша специализации. Меѓутоа тоа е долгорочно решение, а еден од проблемите зашто сме ние сега соочени со тоа е заради тоа што со години наназад специализации по педијатрија не се распишува. Беше еден период кој вика педијатрија специализација не ни треба, мислам дека до таа степен стигна. Како и да е, ние сега се соочуваме со
последиците од сите тие политики и не можеме ништо друго да правиме, освен да правиме некои решенија во рамки на тоа што сега можеме да го направиме со постојниот број на лекари и да примаме нови млади лекари и да им даваме специализација, да ги едуцираме. Во насока на растеретување на педиатриската клиника, заради тоа што навистина огромен број на случаи тука доаѓаат во тек на целата вечер, се отворија 3 пункта во здравствени дом во Скопје, во Јане Сандански, во Букурешт и во Бит Пазар, каде што општи лекари кои што имаат големо искуство во работа со деца може да дадат услуга за граѓаните доколку живеат блиску и доколку има потреба од итност. При тоа тие се постојана комуникација со дежурните лекари на педиатриската клиника, доколку е потребна екстра експертиза и доколку е потребно упатување на детето во педиатриската клиника. Тоа што го обезбедивме сега овие денови, цело време соочени со недостатокот на педиатрија, обезбедивме дополнителен број на лекари кои што работеа во пунктовите и втора смена. Значи овие 3 пункта во Бит Пазар, во Букурешт и во Јане Сандански денеска, а и во следните денови ќе работат наместо од 14 до 19 часот. Добро. Инаку баш мислев да прашаме се извадивте на овој начин со прецизноста на одговорот. Зошто другите лекари не ги мобилизирате за да имате конекции и контакти со педиатрите, ама сте го премавне. Зашто до 19 часот? Зошто не до 24? Зошто нон-стоп не? Па добро, сега до 19 децата заспиваат и легнуваат порано, значи нема никаква логика да работат до 24 часа. И напомнете да се секако има дежурна служба која што може да даде итен сервис. Добро вечер. Ало. Да, повелете. Добро вечер. Имам 4 внуци, најмалото ми има 2 години. Алергично е на млеко, на месо, на јајца, на се. И нема сега примерно на 2 години таа што треба баш оваа вакцина. Што да правиме? Дали да дојде да прими вакцината? Добро. А ја однесоте на некој педијатар за сугестии или ова не? Добро, еве ќе ви каже професор. Повелете, професор. Добро. Состојбите на алергија код одредени прехранбени производи секако дека не е услов за да детето не биде вакцинирано. Сепак, нека се провери состојбата со имунолошкиот одговор на детето, инаку она што го рековте во секој случај нема потреба заради тие состојби детето да не биде вакцинирано. Препорака е детето да се вакцинира. Добро вечер. Вклучете мајката или бабата. Има. Добро вечер. Да, повелете. Вака, имам прашање до гостите за критериумот што е сината границата за вакцинирање за ММР. Нели беше до година, а сега е на 6 месеци. Кој беше тој што ја симна границата, дали е сега моментално за епидемијата? И друго, периодот на инкубација нели е 14 дена. Доколку детето е веќе заразено и прими вакцина, ги нема симптомите, дали тоа е додатно, значи ќе има потешкотија во здравјето, бидејќи имуниот систем е нападнат и повторно е вакцинирано, значи кои ќе бидат последиците? И друго едно прашање до вас, господине Сомовски. Имаме двајца гости, еминентни, нели професор и министер, кои што се за вакцинација. Мислам дека би требало да имаме уште еден гостин кој ќе дава контрааргументи и така би била, нели, емисијата малку покомплетна. Ви благодарам и јас веднаш ќе ви одговорам. Јас знам и кои беа против и која водеше таа кампања и морам да ви кажам дека професионално бев пред предизвикот да биде тука, но ми се чини дека е многу поважно во овој момент да формираме сервисни информации што повеќе, за да може помалку јавноста да биде смирена. Доколку вас не ве задоволува и доколку мислиме сите заедно дека нивните одговори не се доволно компетентни или не се доволно авторитетни, во секој случај ќе најдеме начини да повикаме и противници на вакцинацијата кои во Македонија во еден период се појавија пред 5 години, а многумина, морам да ви кажам,
тоа од овој брифинг со стручни лица, ми зборува дека тој дел на пропуштен период на вакцинација при вакви епидемии може да предизвика сериозни бранувања на ширењето на епидемијата. Дали сум право? Апсолутно сте. Повелете, одговорите. Состојбата во која што сме сега воопшто не е резултат на едногодишна пропусти, туку на повеќе годишни пропусти на повеќе нивоа. Во однос на прашањето на мајката, Комисијата за заразни болести во неделата вчера имаше состанок и они ги даваат препораките за симнување на прагот на вакцинација наместо на една година да се почне со возраста од 6 месеци, токму поради тоа што тие се ранлива група. Значи тие се најранливите всушност во состојбата со морбили. Другото прашање беше во однос зошто не сме викнале, односно не, апропо на симнувањето на границата, тоа што јас го видов во делот од кампањата и дел од реакциите на родителите беше зошто на година дена, ајде почекаме на 2. И беше резултат на сомневањата дека може да има последици. Последици, точно. И зошто сега баш ја симнувате таа граница? Зошто бебињата, односно новороденчињата до една година се токму онаа ризична група која што е незаштитена. Ние и сега еден од пациентите, 8-месечно бебе, кое што не можело да ја прими заради возраста вакцината. Доколку сакаме да го спречиме ширењето на епидемијата, токму тие се таргетот, тие се популацијата која што треба да. Кои се последиците од примањето, не последиците, реакциите? Еве мајката она што го праша е доколку дојде во контакт со инфицирано дете од морбили или сме сомнителни дека може да е инфицирано од морбили, препораката на педијатрите независно од тоа детето да се вакцинира. Вакцината од морбили, ова што го слушнавме, после 14 дена дава една блага слика на она што значи инфекција, меѓутоа таа е далеку од она што значи вистинска инфекција со морбили. И она го видовме. Сите пациенти во моментот кои што се на клиниката за инфективни болести се невакцинирани. И ке нив компликациите од морбилите се 10-кратни многу посериозни во однос на оние кои што примиле дури и само една доза од морбили. И јас се надам нема да ме коментирате мене, ако сте незадоволни сосема слободно кажете го тоа. Мислам дека ви имам уште на линија. Дали се задоволни? Добро. Јас ќе си ја прифатам критиката, но само под услов ако ова состојба не биде санирана. Во тој случај можам да кажам дека двајцата јавно ќе дадат обврска тука да бидат присутни. Дали ја смиривме јавноста, дали се квалитетни вакцините. А знаете како е, новинарите кои ќе почнат да мелат до последна клетка од политичкиот и професионалниот ангажман. Добро вечер за следниот гледач. Добро вечер, вака имам едно прашање до министерот и до професорката. Родителите кои што веќе се казнати за невакцинирани деца и родителите кои што ќе бидат казнати поради невакцинирање, дали после ќе можат слободно да си ги носат децата во градинка или во училиште? Тоа значи ми е прашањето за министерот. А за професорката, дали смета дека лекарска обврска е пред да се вакцинира детето, дека мора да се направи крвна слика за да се види дали е комплетно здраво или за да се вакцинира, што кај нас во случај значи не е практика тоа. Се вакцинира дете на обичен преглед само на диши. Баш мислам бе диси овој израз. Професоре? Додека трае епидемијата, децата нема да се примаат невакцинирани во градинка. Кога таа ќе престане согласно сегашниот закон, доколку родителите ја платат казната, ќе може децата да ги носат во градинка, меѓутоа ние планираме тој закон да го смениме. Значи ниту едно невакцинирано дете да не може да биде примено ниту у градинка, ниту во училиште, да не ги повторуваме сега на работите кои што ќе биде ризик за тие кои што не се. Вака денеска примери кои што има дискриминација во градинките кај што децата невакцинирани кои што морале да ги примат до 2 часот и изолирани и во секој случај значи немаат третман како останатите деца. Тоа значи дека сте малото плаче. Тоа ако ја разбрав, тоа значи дека тие деца што не донеле картон се примени, а се изолирани од останатите. Таква информација јас немам. И тоа баш не би било ни фер, ни педагошки добро. Беше апелот да не се праќа децата во градинки кои што не се вакцинирани. Добро, поштувани гледачи, следите директен контакт и одговор на министерот Филипче и професорката Грозданова. Уште малку на директна телефонска линија. Јас
не сакам да ги злоупотребам минутите во кои, например, Филипче сега би го речеле со тоа дека останавме без педиатри, без лекари, се заминаа лекарите, дека не се платени обврските кон дел од стоматолозите и цел сет на други прашања, зашто имам чувство дека овој тип на соочување на министерот со јавноста ќе мора да биде изводен до многу директни политички, здравствени и едукативни одговори. Дали имаме уште гледачи? Да, добро вечер. Добро вечер. Во програма сум? Да, повелете. Вака, јас сум мајка на 4,5 годишно девојче, која што до дите пред вакцината, значи ги има сите други примено. Застанавме на ММР вакцина поради, да кажам, случаи во наша блиска околина со несакани нуспојави, кои што и според она што го кажуваат, значи стојат на самата вакцина на опатството. Значи имаме такви случаи во мојата блиска околина и затоа не се решававме до последно, до 4,5 години, се до сега до овој момент, каде што е прогласена епидемија и сме во мисла дали да ставиме вакцината или да не ја ставиме. Значи не е само аутизмот, не знам зашто не се спомена и другите нуспојави, како што се диабетка и многу деца, потоа епилептични напади и слично, значи може да кажа што стои на самата вакцина во опатството. Второто прашање ми е, значи, што доколку постои период на инкубација од 2 недели, што до испитувањата треба да направиме доколку се одлучиме дека треба да го вакцинираме детето, значи дали треба да се направи испитување некаква дополнителна крвна слика на децата. И уште едно прашање имав кое сега веќе толку време чекав на линија, заборави више од сакав уште нешто да ги прашам, значи. Добро, ако ви текне, бидете на линија, па ќе ве вклучам. Ајде, ќе почекам. Да. Можете, да ги добиете одговорите. И претходната гледачка не праша во однос на испитувања. Проверка на крвната слика апсолутно не е препорачано и никаде нема да стои, ниту еден педијатар ќе побара, осем општ физички преглед, баш тоа што го спомнавте, диши, значи преглед на белодробието, на грлото и општата здравствена состојба. Никаде во препораките пред вакцинација не постои правење, односно определување на крвна слика на детето кое што треба да прими вакцина. Колку се чести овие сомневања или реакции диабет и епилептични напади? Во внатрешните упатства на сите лекови, вклучително и на вакцините, точно пишува која е фреквенцијата, односно честотата на појава на овие состојби и она што го споменав и на почетокот, станува збор на 1 до 2 на 10.000, каде што повторно директна асоциација помеѓу вакцината и ова што го спомнувате, диабетот, одредени автоимуни заболувања, понатаму еве и аутизмот. За аутизмот во внатрешните упатства на ниту една вакцина нема и нема да го најдете тоа, меѓутоа овие други состојби се наведени со фреквенција 1 на илјадници, точно според фреквенцијата на појава на овие состојби. Секојдневно заседавате? Имате увид или? Овие повеќе неколку дена, така, интензивно. Добро. Дали се задоволни и дали да го завршиме овој диалог на министерот Филипче и професорката Грозданова со вас? Особено, да, повелете. Професорката Грозданова наведе дека нејзините деца се вакцинирани. Пред колку години се вакцинирани, колкави се нејзините деца и дали господинот Филипче, ако има помали дечиња, евентуално ги има вакцинирано тука во Македонија со оваа вакцина, ако може и тоа да ни кажете. Керка ми е 14 години, син ми е 8 години и двата примија вакцини од редовниот календар на имунизација во Република Македонија, дури и пред да се воведат 5 и 6 валентните вакцини. Кога се користеа моновалентните вакцини, верувам во системот на квалитет и безбедност. И МРП апсолутно и двете вакцини ги примија и керка ми немаше можност да посетува училиште во Соединетите Американски држави доколку не го приложев картонот за нејзината имунизација. Министре, сте ги проверили министри дали децата ги вакцинирале? Мојот син е вакциниран. За да бидете автентични во убедувањето дека на родители им се закануваме со казни. Мојот син има 12 години, да одговорам прво на прашањето, да не биде дека го избегнувам. Одговорот кај матичниот педијатар во Млин Балкан по целиот календар со вакцините кои што ги имаше во тоа време во Млин Балкан. А во однос на колегите, на вистина не знам, но ќе направиме една анкета. Да, па можеме да... И за волја на вистина ќе бидам досаден да проверам. Дали се задоволни?
Да, во ред само што професорката не ми го разбра прашањето. Периодот на инкубација значи од 2 недели. Што доколку веќе го има вирусот на овакво на Неколку пати ја дадов препораката. Доколку детето е инфицирано или се сомневаме дека е инфицирано, во тој период треба да ја прими вакцината и нема да има никаков проблем доколку ја прими вакцината. Денеска комитетот и утре до сите педиатри, до матичните лекари, до сите превентивни тимови, овие препораки во однос на овие прашања, вклучително контакт со инфицирано дете, инкубација велиме од контактот со заразеното дете, на тие 14 дена мислиме, појавата на варичела и слично ќе биде дадени како препораки. Детето треба да се вакцинира, дури и да е суспектно дека можеби е во периодот на инкубација од контакт со инфицираното дете. Значи нема потреба од ИГГ и ИГМ дополнителни испитувања? Апсолутно никако. Апсолутно никако. Не случајно повика вас гледачи, вие ги повикам нашите гледачи зашто тие се компетентни и многу попрактично ги согледуваат работите. Така на моите брифинзи беа само за вовед во разговорот. Уште 22 и 27 да мислам дека релативно се исцрпени сетот на одговори. Ако има сомневање за некој од нив можете да пратите на нашиот сајт или нашите мејлови. Јас ќе им ги препратам и се надевам дека во догледно време или брзо ќе ни одговорат. Завршуваме за 3-4... Извинувам се, јавив, дали ке може да ме вклучите? Може, ево уште вас, добро вечер. Добро вечер, би сакала да ги поздравам гостите. Исто така сум мајка на мало детенце, кое што се боумев, односно се уште се боумам да го вакцинирам поради повеќе причини. На почетокот би сакала еден совет до министерот и до професорката, бидејќи како родител се најдов во ситуација каде што нема од каде да се добијат информации во однос на вакцинирањето, без оглед дали има епидемија или не, да се формираат совети кои што редовно ќе држат едукација на родителите во однос на вакцините. И тоа е за сите родители кои што очекуваат детенце да бидат подготвени и да знаат што може да очекуваат, а не да бидат ставени во ситуација да се едуцираат социјалните мрежи кои што се единствен извор на информација. Понатаму недостаток информирањето на докторите кои што е невоедначено, например доктор Софијанова и многу други доктори кои што излегуваат на вакви дебатни емисии, даваат совети дека е задолжителна крвна слика пред детето да се вакцинира и добро е докторите да излегуваат со единствени совети за да не дојдеме до ситуација во велите тие не треба како се крвна слика. Многу доктори ќе дојдат и ќе кажат задолжителна е крвна слика, па ние родителите се стварно сме ставени во малку би кажала неубава ситуација. Така да може би препорака да има и голема едукација на самите доктори во однос на процесот на вакцинација. Оно што јас сакам да го прашам и што мене ми остави дилема дали воопшто го има или не тој колективен имунитет, од причини што ги прочитав сите упатства за вакцини, достапни се, значи не се замарам со информации дадени на социјални мрежи, читам информација од Светската здравствена организација што се во самите вакцини, пишува дека заштитата трае одреден период, односно на Pfizer вакцината конкретно пишува дека заштитата трае од 5 до 10 години, на ММР вакцината исто така е ограничен периодот на заштита која што ја нуди. Најмногу ми е за ММР затоа што морбилите полесно се прележуваат во детска болест. Дали вакцинацијата со оваа вакцина не значи одложување да може ризик, односно ризик да се пати болеста на повозрастни години, кога болеста потешко се прележува. Дали е можна таа имунизација на колективен имунитет, односно имунизација на стадо, колку е таа теорија издржана? И не сум генерално против вакцинација, меѓутоа има навистина многу прашања, не сум медицинско лице, сам ги почитувам препораките кои што ги давате, да не бидам сватена погрешно, меѓутоа вакви ригорозни мерки од денес за утре не можат децата да одат во градинка, во услови кога родителите се оставени на цедиво, така речи, без никаква едукација, со само закана од парични казни, според мене не е во ред. Благодарам. Да ви кажам право, и според мене не е во ред. Зашто
тој тип на закани создава револт кај граѓанството. Наместо да го мобилизираме, ние создаваме одреден начин политички и социјален анимозитет и тоа Филипче мора да си го прифати како на одреден начин слабост во обезбедувањето на јавното мислење, иако често е присутен во јавноста. Добро, ние ова на некој начин, овој систем со недоволен број на педиатри, со силно изразена антивакцинална кампања го наследивме. И сега преземаме мерки, како што рековме, и да го зајакнеме системот, но и да направиме нешто у рамките на тоа што е сега можно. И ако постои забелешка за начинот на кој што сега ова сме го направиле, па зарам некој би го однел невакцинираното дете во градинка кој што има друго заболено дете од морбили. Па не постои друг начин да промовираме вакцинацијата сега во ситуација кога е прогласена епидемија. Оваа мерка првенствено треба родителите да ја сватат за безбедност и за заштита на нивните деца. И јас како мајка, последната гледачка беше навистина многу фино информирана од правилни места на информација, сочувствувам со двојбите кои што ги имаат. И се слагам дека можеби како здравствени работници не излеговме доволно гласно и со доволен број на аргументи во однос и на квалитетот на вакцините и на воедначеноста на ставовите што ги имаме. И ние како здравствени работници, вклучително и сите оние кои што се дел од овој систем. Меѓутоа, верувајте дека на ваков начин ние денеска само со оваа мерка сигурно сме спасиле 3 или 4 последователни инфекции кои што се случи, кои што би можеле да се случат. Зошто одредени педиатри па и други лекари кокетираат со јавноста, па велеа ај не сега на 6 месеци, ај до 13 месеци, па на 2 години, да застане детето на нозе. Тоа има доктринарна логика или има политичко било какво никаква доктринарна, ниту пак научна основа во сето тоа. И секој треба да ја понесе одговорноста на својата етичка и професионална одговорност која што ја носи со тие изјави. Последниот гледач и ќе им се заблагодарам и на професор Филипче и на професор Грозданова беа издржливи да одговорат прецизно, за некој може да бидете задоволни, за некој не, но нашата цел е да ја поттикнеме јавноста и да ги смириме, не да ги смириме, туку да ги поттикнеме келиите на реакција да не се најде нешто полошо. Пред последниот гледач, министер Филипче, реколте во Србија дека се појави и има и смртни случаи. Зошто тогаш не реагиравте? Тогаш не бе министер? Не тоа беше летоска. Значи, сериозно е прашањето. Да се јават во 21 век кај нас сипаници кои што сме ги искорениле многу години на нас. Кога сме имале календар на вакцинација кој што се спроведувал безпрекорно. Кога сме имале исто како и сега квалитетни вакцини. Е на вистина сериозна работа. Моравме да интервенираме на овој начин. Ке продолжиме понатаму. Искрено се надевам дека нема да има нови случаи во рамки на оваа епидемија. Дај Боже да биде така. Не дај Боже да умре некој дете сега, кој тогаш ќе ја понесе одговорноста. А ние ќе продолжиме понатаму и на долги патеки да подигаме свеста на граѓаните, да подигаме свеста и на здравствените работници кои што ги споменавте, за кои што имаме сознание, имаме и конкретни информации, дека заради X причини кажуваат и го одложуваат вакцинирањето, што воопшто не е во ред и тие ќе бидат соодветно санкционирани. Мора да потенцирам. Вакцинирањето дел од здравствената култура. Добро, јас имам едно граѓанско прашање, ама повеќе како цивилно општество. Оваа влада заговараше диалог со цивилниот сектор, со партиципиенство на граѓаните, одредени комисии за одредени прашања. Зошто не вклучите еден совет на граѓани кој ќе врши на одреден начин визуелна или компетентна сугестија, анализа, за да немаме сомневање дали се квалитетни вакцините, дали паушално се даваат, дали создаваме некаков набилдана атмосфера дека сега треба да вакцинираме по секоја цена. Очигледно дека немате информација, но дозволете да ви кажам. Јас кажам дека немам доволно. Постапката конкретна за набавка на инсулините. Активно беа вклучени издруженијата. За прв пат сите процеси ги правиме инклузивно во Министерството. Нема нешто што е затворено за јавност, за увид на здруженијата, на пациенти, на граѓани и така натаму. Ке почнеме од ретките болести.
малтене секојдневна комуникацијата со здруженијата за ретки болести. Тие точно знаат со што располагаме, што планираме да набавиме, заради тоа што на крајот на краиштата тоа е токму за нив. Здруженијето за дијабет има повеќе. За прв пат никогаш до сега немало увид во тоа што ние како министерство сме набавувале. Ова беше прв пат пред неколку месеци да дојдат, да видат, да се уверат дека набавуваме за прв пат после многу години инсулини кои што не се од паралелен уvoz, кои што се оригинали, притоа нови инсулини како што на нив им одговара и што е сосем нормално. Така да сме максимално отворени и транспарентни и инклузивни во сите овие процеси кои што ги водиме во министерството. Ајде последно гледаш, одрече ми е ова дека има и нема смисла да завршиме така на препад, но уште еднаш ви велам дека 2:37 следуваат нашите 22:37 следуваат нашите други програмски содржини вестите. Завршуваме со овој блок на информации врзани околу епидемијата на морбили и реакциите на лекарите и на Министерството за здравство. Добро вечер. Добро вечер. Ало? Да, ве молам. Се јавувам од Битола. Знам дека ова сето не се однесува за Битола, меѓутоа ме интересира. Имам внука од 1 месец и внук од 4 години кој прима вакцина на 1 година, а на 4 години му рекоа дека ќе го вакцинират на 6. Прво ми е прашањето зошто е промената до 6 години, а како ова бебче од 1 месец е заштитено. Дали е точна една информација, не знам од каде ја добив, дека има имунитет од мајката до негде 6 до 9 месеци. Ви благодарам на прашање. Добро, ви благодарам сограѓанка од Битола. Поштувани гледачи, тоа би требало да биде последното прашање и последниот одговор. Професор, ќе повелете. Препораката за промена на календарот за имунизација е на ниво на Светската здравствена организација. Пред 2 години се премина од ревакцинацијата која што беше на 4 години на 6, односно 7 годишна возраст, односно во прво оделение. И тоа апсолутно го обезбедува оној временски период на покриеност во однос на вакцинацијата. Точно новороденчето е заштитено од пасивниот имунитет која што мајката преку доењето во дел, преку носењето во дел го пренесува на новороденчето, на бебето, и да се надеваме дека мајката е вакцинирана и дека на тој начин ќе обезбеди одреден временски период заштита и на овие новороденчиња кои што не може да бидат вакцинирани во тој временски период. Штовни гледачи, ви благодарам за трпението и за масовноста во јавувањата, за информациите што ги побаравте од моите вечерашни гости, професор Грозданова и министерот Филипче. Јас имам еден завршен збор, што би рекли адвокатите, до министерот Филипче. Не ве прашав ни за клинички центар, ни за набавките, ниту за сите сомнителни или јавни критики што и на каков начин се подига квалитетот на услугите, и ве молам на вашата пиар служба да им кажете да се регистрираат дека ви следува соочување на граѓаните на овие многу поделикатни прашања кои имаат есенцијална социјална и политичка и партиска димензија. Можеме да организираме и посебна емисија. Имавме тоа сигурно пред некое време една отворена дебата, беше организирана во вашата поранешна телевизија Телма во Евроинфо, ЕУинфо центарот, во кој што беа присутни многу представници на различни здруженија. И тука одговаравме на сите нивни прашања. Може да ме поканите во било кое време, ќе одговорам на сите прашања и ќе ги разбиеме сите сомнеши. Нема поголема аудиториум од телевизискиот телевотинг на одреден начин и мислам дека тоа ќе представува наша уредувачка концепција. Благодарам уште еднаш, бевте љубезни што издржевте на начин на кој бевте одговорни и обврзителни кон нашите гледачи. Пријатна вечер, поштувани гледачи, тоа беше се, и јас обично имам намера да кажам, еден Александар помалку ви издодеваше или ве анимираше, но другиот Александар сега ќе ви даде есенции на информациите во нашите вести. Александар, повели.